дали може да ми кажете што за вас значи слобода? Слобода, слобода во образ, во изразување, слобода во творење, слобода во движење, во минување, во непостоење граници. Фактички некоја состојба при која секој може да прави што сака, а не е анархија. А, добра, кажете ми вие што мислите, која жртва треба да направи уметникот за да дојде до слобода? Не треба да направи жртва уметникот. Обштеството треба да... Не, може би е лошо формулирано прашање, не треба жртва воопшто да има за да има слобода. Значи, луѓето треба да се доволно свесни да прават што сака, да истовремено да ги почитуваат сите индивидуи околу себе. Тука мислам не само луѓето од друга, од иста националност или друга националност, или иста вера или друга вера, него воопшто почитување на сите живи существа на планетава. Знаете како, нас ни е дадено на планетава, некој ни дал Творецот, да кажеме, да живееме овде. И колку повеќе ги почитуваме работите, значи камчето до здола, тревчето кое расте до камчето, цветјето понатамо, не знам, мравката, и значи колку повеќе ги почитуваме, повеќе има место за сите нас, значи повеќе можеме да комуницираме едни со други, мислам се, не конкретно со камчето, но тоа е. А дознавме дека во моментот се сте работа на нов проект, дали може да ни кажете нешто повеќе околу тоа? Добро, кај нас работата е константна, значи завршува еден, почнува друг. Сега сме во фаза на гаража, онака влегување, вежбање, значи некаде принцип касниме веќе. Требаше пред пола година веќе да биде готова, ама еве не е. Така се надевам дека септември октомври ќе завршиме.